Здраво, другарчиња. Повторно сме денес заедно. Јас сум учителка Лилјана Крстевска. Доаѓам од градинката Детска радост од Скопје. Но најпрво да ве прашам како сте? Дали сте добри? Дали ги слушате тато има? И да ви кажам дека со нетрпение го очекуваме вашето доаѓање во градинка. Денеска ќе се запознаеме со едно пролетно цвеќенце кое што се вика глуварче. А приказната наша се вика пролетното балско фустанче на малото глуварче. Глуварчето е дечиња пролетно цвеќе. Расте насекаде. Има зелено стебленце, зелено ливченца и жолта боја на цветот. Вака изгледа глуварчето. Рековме дека пролета е насекаде околу нас. Вредните пчелки собираат мед. Пеперутките летаат насекаде од цвет на цвет. Памарите исто така. Сите цвеќенца се расцветани. Зелена е тревичката околу нив. Дрвцата се раззеленети и расцветани, а сончко со своите топли зраци ги гали и ги осветлува сите. Како што кажавме, приказната се вика балското фустанче на жолтото глуварче. Ајде да видиме сега што се случило во приказната. Секоја година цвеќињата го изведуваат својот голем раскошен танц до зори. Тогаш звездите светат повеќе од вообичаеното, а малите светулки ги осветлуваат со своите лампи грмушките. Оддалеку се слуша песната на славечето, допира до салата за танцување. Глувчињата се членови на оркестар, а вервеличката голем тапанар. Се случува секоја година во исто време. Само луѓето тешко може да ја дознаат точната ноќ и местото каде што се случува танцот на цвеќињата, затоа што цвеќињата се таинствени и волшебни. Сепак, другарчиња, многу може да се научи од пеперутките и бомбарите, кои се одлични пријатели со цвеќињата. И тие доаѓаат на годишните танци и со своите крилја како обожаватели ги владат уморните танчери. Сите се подготвуваат. Сите се среќни за големиот танц. Оваа, другарчиња, приказна е раскажана од едно русокосо момче, кој ги сакаше цвеќињата и животните. Кога шеташе во парковите, не ги кинеше цвеќињата, не ги кршеше гранчињата од дрвјата, не ги бркаше птиците, не ја тегнеше за опашка својата мачка, а кучето Шарко му беше најверен пријател. Беше добар, а животните и цвеќињата го сакаа. Во текот на целата година цвеќињата се подготвуваат за тој танц. Се кројат шарени фустани, нежни украси и необични капи, а пеперутките ги носат примероците оддалеку на својот грб. Темјанушката скромно ја носи нејзината едноставна, но елегантна облека. Тенките зумбули танцуваат со срамежливи орхидеи, мирисните јорговани и блескави лалиња се подготвуваат. Но постои, другарчиња, еден цвет што не се продава во продавница. Се бере на пролетните шумски прошетки. Не мириса убаво, а градинарите не го сакаат. Луѓето го газат и велат: тоа е глуварче, едноставно и здодевно. Како што кажав,
се креираа фустани за големата свечаност. Секое цвеќе беше радост. Сонцето силно светеше. Небото беше сино и рамно како голема стаклена плоча. Недалеку во селскиот ров плачеше малото жолто плуваче. Имаше изгазено и валкано фустанче, со кое што не можеше да оди на балот. Но никој немаше да му помогне. Само една бубамара го слушна неговото плачење. Го запраша. Зошто плачеш? Сите се радуваат, а ти си тажен. Може би можам некако да ти помогнам. Па погледни ме какво сум. Фустанчето ми е изгасено. Не мирисам како ружата или јоргован. Немам сина боја како ирисот, ни грациозно движење како зумбулот. Не сакам да бидам најград на балот, продолжи да плаче жолтото луваче. Бубамарата се замисли. Таа е мудра, стара, насекаде патува. Сите ги познава, ама не знаеше како да му помогне на малото глуваче. Само рече, ќе ги повикам сите мои пријатели бубачки и ќе ги прашаме за совет. Може би некој од нив може да помогне. Дојдоа сите. Секогаш вредните мравки, светулките уморни од ноќната работа, шарените пеперутки и бомбарите, вредните пчелки, штурците, па дури и една смрдлевка. Но никој не знаеше како да му помогне на жолтото глуварче, кое плачејќи ги потроши сите своји солзи и оттага заспа. Сонуваше за балската свечаност, за најубавиот балски фустан, за песната на славечињата, а дури и во сонот беше задоволен. Сите беа наоколу околу глуварчето. Не знаеа како да му помогнат, а тоа беше тажно, тажно и тажно. Но што се случи? Во ровот, на високо место, меѓу подликавите гранки од падуците, живееше еден стар, многу грд пајак, кој никогаш во животот не беше добар. Ги јадеше мушичките, кои ќе се заплеткаа во неговата голема мрежа. Беше зол и белјачија и живееше како самец. Затоа никој не го викаше него на состаноци, ниту на балови. Сите го избегнуваа. Но таа ноќ, која беше убава и јасна, бидејќи месечината го покажа целото свое округло дебело лице, стариот пајак се почувствува несреќно, осамено. Знаеше дека му се ближи крајот, а тој никогаш не засака никого. Никого во животот не го израдува. На никого не му подари среќа. Само тага и солзи. Колку беше несреќен пајакот. Пајакот, другарчиња, го погледна цветот на глуварчето и си рече: ништо сега можам да направам. Ке му искам најубав и најнежен фустан, прозрачен како најубава пајашина, провидна и лесна од најубавата пајашина, каква нема ниту еден цвет. Ке направам добрина, ке израдувам некого, ке ми биде полесно да заминам. Многу е тешко да го оставиш светот, а да знаеш дека никој не те сака. Стариот пајак
си го кажа тоа и се даде на работа. Работеше другарчиња пајакот неуморно цела ноќ, а наутро фустанот беше готов. Пајакот го подари фустанот на малото глуварче, а тоа од чудење и од среќа ги отфрли своите жолти ливчиња. Глуварчето го облече фустанот нежен како сон, исткаен со тајната вештина на стариот пајак. А пајакот другарчиња, горд и среќен, се заминуваше гледајќи го глуварчето, кое беше прекрасно. Секој ќе му се восхитува. Што се случи понатаму? Во својот сјаен фустан, исплетен и искаен од најубавата пајажина, глуварчето отиде на балот. Сите се восхитуваа на неговиот балски фустан, најубав и најчуден. Во него другарчиња стариот пајак ја имаше искаено целата своја љубов на своето срце, заробена на дното од него. Глуварчето танцуваше срекно со сите. Музиката беше преубава, а сите присутни уживаа во песната на славиот. Како што кажа, глуварчето беше пресрекно. Ги повикуваше пеперутки, разговараше со бумбарите, ги поздравуваше светулките. Глуварчето, како зумбулот и перуниката, ги фаќаше месечевите зраци кои беа распослани насекаде по ливадата, по древата и по цвеќињата. Сите беа срекни, танцуваа и се забавуваа до доцна во ноќта. Утредента другарчиња се беше како и обично, а глуварчето уште сонуваше за големата среќа на балот минатата ноќ. Но се случи нешто. Едно палаво момче играше на тревата. Се доближи до глуварчето, го скина и дувна во неговиот прозрачен балски фустан, а тој се разнесе настекаде надалеку по патот. Деловите од балското фустанче на глуварчето танцуваа насекаде на песната на ветерот. Наредната пролет на ливадата изникнаа многу нови мали глуварчиња и сите повторно одеа на вечерниот бал на цвеќињата. И така, другарчиња, оваа приказна се повторува секоја година. Дали ви се допадна приказната? Добро, ајде сега вака да видиме. Јас можам да ви предложам, додека ја слушате приказната, да слушнете една преубава композиција која што се вика Валсот на цвеќињата, и таа композиција од Чајковскиот Тато и мама ќе ви го пушта тоа на YouTube. За кого стануваше збор во приказната? Така е, за глуварчето. Ова е жолтото глуварче, така е. А ова е глуварчето кога ќе? Така е, со неговото фустанче. Со кои пролетни цвеќиња се запознавме во приказната. Така е, другарчиња, во приказната. Така е, танцувале сите цвеќиња, ама ајде да видиме кои цвеќиња се на оваа слика. Така е, овие пролетни цвеќиња се викаат зумбули. Така е, зумбулите може да бидат во повеќе бои. Во кои бои може да бидат зумбулите? Во жолта, во сина,
во виолетова, така е и црвен. Така е, другарчиња. Ова цвеќе се вика, така е, ова е синиот ирис, има сини цветчиња и зелени долги степленци, ливченца. Ова цвеќенце е многу миризливо и се вика, така е, јоргован. Добро, а ова е луварче. Ајде да видиме сега. Кои од цвеќињава биле среќни? И можеме да им ставиме стикерче со смајли. Така е, зумбулчињата. Дали ирисот бил среќен? Така е, ирисот. Добро. И јоргованот? А глуварчето? Така е, другарчиња, на почетокот било глуварчето ташно, а потоа така е, среќно кога отишло на балот. Со кои инсекти се запознавме во приказната? Со бубамарата, добра. Со пеперутките, со мајскиот бумбар, со светулката, така е, со штурчета, со смртливката и со големиот стар пајак. Добро. Од овие животни, од овие инсекти, кој бил тажен? Така е, бил тажен пајакот. А сите други биле? Така е, среќни, другарчиња. На чија песна танцувале цвеќињата? Така е, на песната на Славејчето. Ајде сега да земеме боички да го избоиме глуварчето. Со каква боја го боиме стеблото, а со каква цветот? Стеблото го боиме со која од овие две бои? Така е, со зелената. А цветот го боиме со, така е, со жолтата боја. Исто така, другарчиња, глуварче може да изработиме од темперни бои. Се што ни е потребно е каква боја? Така е, жолта и зелена малку само за стебленце, ама стеблото може да го направите и со фломастер. И една пластична вилушка. Така е, значи во боја и ги направите ливченцата на цветот. Исто така можеме да изработиме глуварче од салфетки и од хартија. Од жолта салфетка и од зелена хартија. Исто така, другарчиња, може да го испечатиме балското фустанче на глуварчето. За неа ни се потребни бела боја, зелена, доколку имаме некоја четка, можеме со четка да го направиме балското фустанче на глуварчето, или пак со прст, или пак со чепкалки за уши да залепиме со памукче и да овде да направиме печатење со чепкалки за уши. Јас ви благодарам на вниманието. Ќе се видиме во некоја следна прилика. Останете ми во добро здравје и се гледаме на некоја наредна активност. До гледање, другарчиња.